Во организација на Националната установа Центар за култура Никола Јонков Вапцаров, Делчево, на 24 август годинава се одржа 13-тото издание на фестивалот за хумор, сатира и карикатура Пијанец 2024 година во Спомен домот Асном. Овој фестивал е поддржан од Министерството за култура, а на истиот беше прикажана изложбата на познатиот уметник, илустратор и тиричар Панде Петровски, кој има 65 години ликовно творештво, а старост од 85 години. Сиве овие години тој е претставник на познатата битолска школа на ликовните уметници и карикатуристи, но и на афоризми и скечеви на овие простори. Покрај овој уметник беше претставен и литературниот портрет на познатиот македонски и балкански сатиричар Васил Талевски, кој 40 години е присутен со сите овие афоризми, но и како уредник и подготвувач на алманаси, зборници и афоризми во Остен и Баканиум. Во своите афоризми, тој го истакнал она што обичниот човек се плашел дури да го помисли и затоа е преведуван на повеќе јазици и добитник на повеќе награди. Чест има посетителите на овој фестивал да го запознаат преку разговор овој сатиричар кој е редовен секоја година. За него ова претставува посебна чест и задоволство што беше и годинава на овој настан и што сѐ уште се цени неговата сатира. Секогаш ми претставува посебна чест и задоволство кога сум на овој фестивал, кога сум во Делчево, пред оваа публика која разбира и цени сатирата. И навистина ми претставува чест и задоволство што сум пред вас и ќе се обидеме заедно со моите домаќини да претставиме дел од сето она што сум го собрал овие 40 години, откако сум во хуморот и сатирата, вели Талевски. На фестивалот учество зедоа и други претставници, како Софија Ситановска со книгата со детски епиграми Палави епиграмчиња, Едита Кантурова и Елиса Асанова со книгата за детски афоризми на ромски јазик, Анастасија Стојменовска со нејзините ликовни дела, Андреа Толеска со превод на англиски јазик на делата на Толески и Михаела Павловска со афоризми од Васил Талевски. Покрај овие уметници, Толевски го поздрави и неговите роднокрајни автори како Перса Стојановска, Крум Николовски, Вања Георгиевска, Андреа Димитровска и Магдалена Георгиевска. Благодарници за допринос за подготовки на фестивалот добија Христина Деолска, стручен соработник, и Никола Симоновски, графичен дизајнер, додека плакатот на фестивалот е дело на познатиот карикатурист Јордан Попилиев.